Седи на подлогата, нозете испружени напред. Провери ја карлицата. Двете седални коски тежат рамномерно. Ако грбот се заокружува, седни на перниче или блок. Свитка ја десната нога. Фати го десното стапало со двете раце. Ротира ја ногата од колкот, не од коленото. Постави го десното стапало врз левото бедро. Таванот гледа нагоре. Коленото паѓа надолу само колку што е удобно. Без притисок. Левата нога останува испружена или може да биде свиткана под десната нога во удобна позиција. Провери ги колената. Нема болка. Ако има притисок, ослободи ја позата. Провери ја карлицата. Не се навалуваш назад. Исправи го рбетот. Продолжи сѐ нагоре од темето. Градите се отворени. Рамената надолу и назад. Постави ги дланките на колената или во мудра по избор. Вратот е долг. Брадата не тоне. Затвори ги очите или задржи мек поглед напред. Диши мирно, без контрола. Остани во позата неколку минути или колку што телото дозволува без напор. Со секој вдишување продолжи го рбетот. Со секој издишување омекни ги колковите и коленото. Не форсирај. Ова е подготвителна поза, не тест за флексибилност. Излез од позата. Полека ослободи го стапалото од бедрото. Испружи ги двете нозе напред. Нежно протреси ги. Одмори еден здив. Потоа повтори со другата страна. Кратки корекции. Ако коленото е високо од подот, користи перниче под него. Ако чувствуваш притисок во коленото, остануваш во сухасана. Ардха Падмасана е мост, не цел. Крај.